Православните верници денеска го слават споменот на Свети Василий Велики, а воедно го празнуваат и почетокот на новата година по јулијанскиот календар, но и празникот Обрезание Господово. Со празникот Василица се поврзуваат повеќе обичаи кои се практикувале во минатото во Куманово, но денеска најголем дел од нив се исчезнати. Единствено етнолозите преку документирање со фотографии, видеозаписи и преку презентирање на јавноста се обидуваат да ги зачуваат од заборав, вели Фростина Лазаревска од Кумановскиот музеј. Лазаревска, говорејќи за 14 јануари како датум кој нашите предци го славеле како премин од старата во новата година, подсетува на неколку обреди во кои учествувале и жените и децата и мажите подеднакво, секој со своите карактеристики. Мажите со јачината да ги заплашат злите духови, децата со невиноста на душата да го прочистат домот од лоши работи од старата за премин во новата година и жените со вредните раце како хранителки на семејството. Што се однесува до децата, имаме запис, односно сознание од некои луѓе кои раскажувале своевремено дека во Куманово учителите оделе со децата по куќи и пееле една песничка, се вика Нова година, нов живот. Така да домаќините децата ги дарувале со леблебија, со мекици, со коцки шеќер, а децата внесувале една нова убава енергија за почеток на новата година. Мажите тука се докажувале преку една џамаларска игра и до пред Втората светска војна секое село во Кумановско практикувало на овој ден такви џамалари, како да ги кажам, и не се облекувале во страшна облека, во кожи и глави од животно, се мачкале со саѓе црно. Тоа е всушност некоја символика на здравјето, ги мачкали домаќините. Друга символика на желба за подобро здравје во идната година е и стапот кој го правеле од дреново дрво, затоа и поговорката здрав како дрен. Потоа прапорците кои звукот на прапорците доколку што е појак звукот на прапорците, толку повеќе ќе има плодност на нивите меѓу добитокот. Така да овие обичаи се провлекувале се до пред година-две, каде што само во селото Орашец останаа овие игри, меѓутоа ги контактиравме и тие ни рекоа дека сега заради миграција село-град и заради миграција во странство не можат ни ова година да соберат доволно луѓе за да ги спремат џамаларите за својата игра. Еден од обичаите кој останал да се практикува и во денешно време е подготовка на качамак или топеница со пченкарно брашно и со месни производи. Символиката тука е пченката и пченицата како основното за екзистенција на едно семејство. И тоа морало да се најде на трпезата за овој премин од една во друга година, за да може идната година да носи барем екзистенција за тоа семејство, да не мисли на екзистенција, односно да се умилостиви природата да даде подобар род. Така да вредните раце на домаќинката го приготвувале качамакот на овој ден со сите оние продукти кои ќе се најдат дома. Обично тоа се и некое месо, сирење или пак овошје. Кога зборуваме за магиски ритуали, значи мора да кажеме дека тие влечат корени уште многу длабоко во минатото. Само погоре. На небесното царство и нашето благослов да даде, животот наш да се спокойно биде, сите нам живеете да даде Господ. Ајде, станете сите! Така што можеме слободно да кажеме дека во праисторијата постојат старобалкански култови, култот на предците, култот на мртвите, потоа инкарнација на душите, подоцна во бронзено време на балканските простори ќе се јави и култот на Дионис. Сите тие обредни активности ние не ги наоѓаме, нема записи, меѓутоа археолозите, материјалните докази што ќе ги пронајдат на наша територија укажуваат на практикување на одредени култови преку ритуални чаши, предмети, преку жртвеници и така натаму.
Ајде. Нека среќу да немаш у животот. Зашто беше на портење? Тоа ми виска за стомак. Сега сме Македонија, у Северна Македонија. Северна Македонија. Северна, ао. Да живее Северна Македонија. И ми сигурни сме вашето држава. Паганството и денеска е присутно на нашите простори покрај тоа што религијата се обидела некои пагански обичаи да моделира и да ги направи по-прифатливи за оноа што таа го пропагира. Од музеј Куманово посочуваа дека обичаите за празниците се дел од духовната култура и дел од традиционалното народно творештво.